Земјоделието како алтернатива за младите да останат во родниот крај и да се вратат на нивите во Пехчевско. 22 годишниот Стефан од Пехчевско Негрево е најмладиот земјоделец во Малешевијата кој верува дека со новиот трактор, набавен со поддршка од државата, ќе може да успее во родните ниви, наместо по нивите во странство. Тоа за мене значи големо, многу големо предност за ора и не за се. 4 хектара обработувам и тракторот е тафе. 45 кона. Да, колку чини? Дуплак, околу 14.000 евра. Освен Стефан, уште 5 млади земјоделци од Негрево добиле нова механизација со поддршка на државата. И Македонија пружа можности за млади земјоделци. Има ниви, има ресурси. Планините се празни, не се искористени. Мислам дека ова е позитивен позитивна работа, позитивен импулс, за да може граѓаните да се задржат, посебно тоа што се дава стимул на помладите земјоделци. Иначе се разбира дека со самото тоа ќе имаме економски бенефит и развој на самата општина. Негрево е познато по сточарството, а со новата механизација поекономично ќе се стигнува до сточната храна. Новата механизација едноставно значи помалце средства, помал инвестиции. За дефеци, за поправки помалку троши, дупаке со по-брзо ќе се обработува површината. Досега 134 млади земјоделци во земјава ја искористиле можноста за набавка на нова механизација преку субвенционирање од 65% од страна на државата, која за таа намена издвоила 1,3 милиони евра. Интересот е огромен. Ги разгледуваме нивните барања дополнително и евентуалната можност за објава на оваа мерка и за оваа година. Беше објавено од страна на председателот на владата во изминатиот период, кога се доделуваше решенија за одобрување на нивните проекти, дека ние како влада сериозно ќе го разгледаме ова како прашање за можност за повторно објавување на ваков оглас. Но од Министерството за земјоделство најавуваат и поволности при закуп на земиште од страна на сточарите. Објавуваме јавен оглас кој што ќе биде посебно наменат за сточарите, за да можат да добијат под поволни услови земјоделско земиште и да можат да произведуваат добитошна храна за своите стад. Посебно што сакам да истакнам е дека во општина Пехчево во изминатиот период од повеќе од 7-8 години инвестирани се преку директни плаќања повеќе од 7 милиони евра како директни субвенции, како директна поддршка на земјоделците. Огласот се однесува на околу 1000 хектари државно земјиште, а тој треба да биде објавен наскоро.